Владата ја враќа евтината дневна тарифа од октомври годинава. Граѓаните ќе може да ја користат евтината струја од 14 до 16 часот од понеделник до сабота. Продолжува да важи евтината струја и од 22 часот навечер до 7 часот наутро, како и во недела 24 часа. Како што кажаа премиерот Зоран Заев, вицепремиерот за економски прашања Кочо Агњушев и министерот за економија Крешник Бектеши, оваа владина мерка ќе чини 8 милиони евра годишно, пари кои ќе се вратат кај граѓаните, особено кај најсиромашните категории. Почитувани граѓани, во Македонија може да се живее добро ако заедно и посветено се заложиме да ги оствариме идеите за достоинство на сите. Овие мерки водат само во една насока: живот за сите во Македонија, живот во секој дом. Така отпочнавме, така и ќе продолжиме понатаму. За оваа мерка дале согласност и енергетските компании во земјава и Европската енергетска заедница. ЕВН нема да добие субвенции за намалениот приход, туку според вицепремиерот Ањушев, тие загуби ќе бидат земени во предвид при наредната пресметка на цената на струјата. Сакам да кажам дека практично заштедите во енергетските компании МЕПСО и ЕЛЕМ, нивното домаќинско работење ќе биде пренесено како бенефит на сите граѓани на Република Македонија, а посебно на тие кои што најмногу ја користат евтината тарифа, а тоа се посиромашните слоеви на граѓаните во Република Македонија. Премиерот Заев потенцираше дека воведувањето на евтината струја нема да доведе до зголемување на цената на струјата. Според него, зголемувањето на цената на струјата зависи од берзанските цени. До 1 јули наредната година имаме загарантирана цена на електричната енергија, но владата не очекува тенденција на раст ни потоа.